Со звуците на зурлите и тапаните, утре во село Пиперово ќе започне традиционалната македонска свадба, а своето судбоносно да ќе го кажат Борче и Надица Ристови. Идните сопружници подолго време живеат и работат во странство, но се одлучиле својата љубов да ја крунисаат со традиционална свадба, онака како што нивните предци стапувале во брак. Село Пиперово е едно прекрасно село, моето село, моето родно село. Тука сум роден, тука сум бил, како дете на училиште сум одел. И од секогаш била ми е така некако идејата или сум си замислувал дека ако еден ден јас правам свадба, истата таа свадба да биде македонско традиционална свадба со сите тие, нели, свадбени обичаи. Свеченоста ќе започне во 10 часот, а свадбените обичаи во домовите на младоженецот и невестата се планирани за околу 11 часот. Има, нели, устрчници што ќе ги пуштиме со коњи да донесат веста дека ќе тргнат сватовите. Тие традиционални обичаи, бричење на младожената, спремање на невестата. Бидам облечена во традиционална носија, свадбена носија. И целиот тој чин ќе се одвива во две куќи, едната ќе биде младоженската, другата невестата, ќе се оде по сватови по невестата, потоа ќе ја носиме на чешмата, на селската чешма, каде ќе се одвиваат тие традиционални обичаи на чешмата. Самата венчавка ќе се одржи во селската црква Света Богородица. Карактеристика на свадбата е тоа што ќе може да присуствува секој кој сака одблизу да се запознае со традицискиот начин на одржување на свадбената свеченост. А целата иницијатива ја поддржа Дом на млади и Академија Евроарт. Академија Евроарт уште пред десетина години имаше направено детално теренско истражување во потегот на Лакавичкиот регион, поточно селата Шопур, Гарван, Пиперово, Лесковица. И сите тие теренски истражувања ги срестивме во една научна публикација, поточно книга. Еве, на наше огромно задоволство, после десетина години, желбата, идејата на Борче и Надица се совпадна со нашата идеја да тој наш пишан труд практично го примениме и во живо оживееме сите тие традиционални обреди, песни и обичаи кои се правеле на свадбите на нашите баби, прадедовци, во период се до 50-те години, можеби, на 20-тиот век. Организираме превоз до село Пиперово, кој што е еден дел, мислиме дека на граѓаните ќе овозможиме да ја посетат оваа традиционална свадба, со оглед на тоа дека е на 25 километри оддалеченост од градот. Овој превоз ќе биде во 8:30 утре, значи сабота, во пред Домот на културата, постројката кај што е. Секој граѓанин е добродојден кој што сака да се прошета и еден ден да ужива во една традиционална свадба. За сите посетители е организиран и бесплатен ручек и пијалоци. Оваа манифестација годинава ќе се одржи за прв пат, но тенденција е во иднина да стане традиција.